Матурантите да бидат внимателни и одговорни при одбележувањето на матурските вечери, апелираат од Секторот за внатрешни работи Штип. Иако статистичките податоци покажуваат дека негативните настани по повод матурските вечери се намалуваат, сепак од полицијата советуваат матурантите да покажат одговорност со цел да си поминат убаво и да не се расипуваат веселите моменти со трагични ситуации. По повод претстојните матурски прослави, со кои се одбележува еден значаен период од животот на младите, како символично заокружување на периодот на детството и тинејџерските години и влез во светот на возрасните, СВР Штип апелира до матурантите да бидат внимателни и одговорни при одбележувањето на овие весели моменти и да не дозволуваат убавиот повод да биде загрозен или уништен со една погрешна и непромислена постапка. Иако статистичките податоци за претходните три години укажуваат на намалување на негативните настани по повод матурските прослави, сепак говорат дека причина број еден за најголем број од нив е консумирање алкохол. Од полицијата посочуваат дека причина број еден за сите нарушувања на јавен ред и мир, физички пресметки, сообраќајни несреќи и слично е консумирањето на алкохол. Токму затоа ги советуваат матурантите да не претеруваат и да покажат зрелост. Имено, алкохолот никогаш не бил причинител за среќа, туку напротив, најчесто претставува фактор за нарушување на јавниот ред и мир, со карање, викање или агресивно однесување, фрлање или кршење шишиња, чаши и други предмети, предизвикување или учество во тепачка, физички напади, сообраќајни несреќи и друго. Па се до оние со потешки последици по здравјето и животот, каде најчести жртви се младите. Поради сето ова, Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Штип упатува апел до матурантите да покажат зрелост и одговорност, да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата, а своите пријави да ги достават лично на полициските службеници кои се на терен или преку бесплатните телефонски броеви 112 и 192. Полицијата стои на располагање на матурантите, но и на сите останати граѓани, велат од Секторот за внатрешни работи Штип.